Почитувани присутни, добра вечер на сите. Една голема благодарност до Руската амбасада, до неговата екселенција, господинот Олег Щербак, што ни овозможи еден ваков убав, пријатен настан да се случи во нашиот град. Во овај временски период кога имаме премин од зима кон пролет, кога се будиме со сите активности во градот, да имаме една ваква прекрасна изложба на еден од најубавите градови, би рекол, во светот, и од една пријателска земја како што е Руската Федерација, и овој настан е токму поврзан со пријателските односи кои што ги има Република Македонија со почитуваната Руска Федерација. Уште еднаш голема благодарност што ни овозможија една ваква убава изложба на фотографии кои што се поврзани со Москва. Ви посакувам и нас како град Охрид да имаме што е можно повеќе вакви настани, кои што не чинат многу, меѓутоа значат многу за сите нас, затоа што сепак и Охрид и секаде во светот е претставен како една културна престолнина на словенските народи и сето тоа секако дека ќе придонесе и понатака за зацврстување на нашите добри односи кои што ги имаме со Руската Федерација. Почитувана екселенцио, амбасадоре, ви благодарам за ова што ни го овозможивте денес да го имаме со нашите сограѓани и ова е почеток на една добра и пријатна соработка која што ќе имаме и понатака со вас. Ви благодарам.